Во сабота на 8 ноември ќе се одржи 29-тиот марш за ангелите во Кочани. Овој пат родителите на загинатите од пожарот во дискотеката ќе маршираат во пресрет на судскиот процес со цел правично судење. На 19 ноември 2025 година започнува судскиот процес за трагедијата што засекогаш ги промени нашите животи. Ние, родителите на загинатите деца, ќе бидеме таму мирно, достоинствено и со вера во вистината, за да го следиме судењето и потсетиме дека секоја пресуда мора да се темели на вистината, а не на заборавот. Во пресрет на почетокот на процесот ве повикуваме сите граѓани на Македонија, на Кочани, сите што верувате во човечност и правда да ни се придружите на 8 ноември, сабота во 14 часот и 5 минути од Паркот на Револуцијата во Кочани. Стои во соопштението на Здружението на граѓани 16 март 2025 Кочани. Оттаму посочија дека во сабота ќе се одржи мирен марш за вистинска правда. Да чекориме со љубов, болка и со достоинство, во име на оние што повеќе не можат да чекорат. Овој марш не е протест, туку мирен марш за правично судење, за да потсетиме дека зад секој број стои име, живот, семејство и болка. Нашата порака е едноставна, но длабока. За нашите деца, за вистинска правда, за Македонија со совест, додаваат тие. Во соопштението се додава дека општеството нема да молчи пред неправдата и дека постои народ што не се откажува од вистината.